Михајло, очигледно дека државниот врв е задоволен од начинот на кој што институциите контролираат ситуацијава. Така е, Тања, тоа бара можеше да се заклучи и го кажа шефот на државата Стево Пендаровски околу 2,5 часа негде заседаваше Советот за безбедност, пошто Стево Пендаровски, председателот на земјава, рече дека се уште рано и нема потреба да се избрзува за прогласување на евентуални други состојби, кризни состојби или пак моредни состојби, бидејќи, како што кажа Пендаровски, за сега институциите добро се справуваат со оваа ситуација и спречување на ширењето на коронавирусот. Можеме во продолжение по завршувањето на средбата, односно по завршувањето на седанието на Советот за безбедност, да слушаме дел од изјавата на шефот на државата Пендаровски. Обште беше заклучокот дека не е потребно да избрзуваме со голо декларирање на евентуално повисоко ниво на некој состојби како што е, например, воредната состојба или кризната состојба на целата територија, затоа што, реков, во овој момент, според сите проценки на надлежниот ресор и министер, опасност дека такво нешто може да се случи не постои, или ако поинаку се поставиме со некоја таква ново прогласена правна состојба, не значи дека ќе превентираме ситуација до која не би сакале да дојде. Значи, прво, нема потреба, и второ, јасно е, секаде во светот така, за жал, кризата ќе трае. Кризата не е тука за да замине за недел или две. Ние мораме ресурсите кои ги имаме и кои, знаете, не се толку издашни, да ги димензионираме спрема реалните потреби и спрема реалните ризици. Тања, инако и владата има вечерва седница на која што ќе се дискутира понатамошно, евентуално понатамошно воведување на мерки околу спречување на целата оваа ситуација со новиот коронавирус. Инако беше споменето од денеска од страна на министерот за внатрешни работи Наќа Чулев, тој на својот Facebook профил пронао денеска напиша дека евентуално исто така би можело нова владина седница да се дискутира и за затворање на границите на земја, бидејќи како што кажа тој, како што напиша поточно, на седницата на кризниот штаб порано во текот на денот предложил затворање на сите гранични премини за влез во државата и, како што напиша, очекува токму овој негов предлог да биде ставен на дневниот ред на владината седница, пошто по низиното завршување во 21 часот се очекува и да бидат соопштени новите мерки кои што ќе бидат преземени. Михајло, БВР вечерва соопшти дека бил уапсен гостиварец кој не го затворал својот угостителски објект. Ти беше вечерва во обиколка низ главниот град. Каква е состојбата во врска со почитувањето на одредбите на угостителските објекти? Така е, Тања, Канал 5 вечерва во обиколка на дел од угостителските објекти во градот. Првично направивме обиколка во Дебар Мало, во околу градскиот трговски центар Кафулињата. Во овој момент еве се наоѓаме во населбата Аптокоманда. Јам гостин на ова вклучување во вестите. Мери Проја Продановска ни е вечерва гостин од Државниот просветен инспекторат. Пазарен инспекторат, се извинувам, да ни каже околу состојбата, правите проверки околу Кафулињата, дали работат, дали се почитуваат мерките, што досега е она што можевте да го заблежите на терен? Добро вечер и од мене. Можам да кажам дека последните 24 часа е мирно. Една голема благодарност до сите гази на угостителските објекти, кои што први се одзваа и покажа дека профитот не им е пред све, него здравјето на луѓето. Во моментов се наоѓаме во населбата Автокоманда. Од информациите што ги имам од колегите кои што се на терен, на територија на цело Скопје и на цела држава, одлуката се почитува во целост. Предходно синоќа поточно во Чаир беа затворени неколку кафулиња, 7 кафулиња беше информацијата дека се затворени. Што затекнавте на терен, каква беше ситуацијата во Чаир? Во Чаир не беше само во Чаир, него на територија на цело Скопје се работеше. Те објекти се на територија на цело Скопје, еден е во Визбего, во Бутел, во Бојане, значи зборуваме за територија на цело Скопје, не е Чаир воопшто,
денеска е многу мирно и вчера вечерта. Тоа беа мали недоразбирања. Првата одлука што беше, па кога ја донесе владата, втората одлука со која што им се забрани на сите угостителски објекти да работат освен за храна и шалтерското послужување, имаше мали недоразбирања, но веќе све ставивме под контрола и веќе мирно е. Продолжувате и понатаму со... Ние продолжуваме, цело време сме сите пазарни инспектори на територија на Македонија, на Република Северна Македонија, кој што броиме 130, сме постојано на терен. И да ги замоламе еден апел до граѓаните да седат дома со тоа не само што си помагаат сами на себе, туку и нас ни помагаат да нема движење, поголемо движење собири по улиците и по игралиштата, децата, апел да си ги прибереме дома. Ви благодарам. Ви благодарам и на вас што бевте дел од вечерашнава наша работа. Мери Проја Продановска, раководител на секторот Оделението за инспекцијски надзор од Државниот пазарен инспекторат. Како што кажав, во обиколката што Канал 5 ја направи во центарот на градот, затворени кафулињата, инспекторатот продолжува со својата работа и проверка на терен во автокоманда и другите населби. До сега, од они информации кои што и се потврдени, 7 кафулиња се затворени и исто така е уапсен еден угостител од Гостивар. Студио.